повод за денешната пресконференција, јавната опомена која антикорупцијската комисија ја изрече минатата недела, а се однесува на моето членување во управниот одбор на Македонската радиотелевизија во функција на заменик председател. Земајќи во предвид дека ова е мое прво ексклузивно произнесување по ова прашање, поврзано со мојот статус во Македонската радиотелевизија, сакам да ја информирам македонската јавност за целокупната вистина околу ова прашање, зашто воедно и се заблагодарувам на антикорупцијската комисија за дадената можност. Прво, јавноста има право да знае дека во изминатиот временски период во 3 наврати на иницијатива на Управниот одбор на Македонската радиотелевизија, на Советот и на истата антикорупцијска комисија на Република Македонија, беше целосно испитувана законитоста на мојот статус во јавниот радиодифузен сервис. Во сите 3 наврати, надлежниот орган за мојот избор како член во Управниот одбор на Македонската радиотелевизија не даде никаква законска пречка за моето членство во Управниот одбор, со што прашањето е формално правно затворено. Сите овие документи уште денес ќе бидат повторно доставени до новиот председател на антикорупцијската комисија да ги има на увид во комплетна документација. Второ, за време на мојот ангажман во Македонската радиотелевизија успеавме од состојба во која што вработените немаа 6 месеци редовно земање на сопствената плата, да обезбедиме стабилност на финансирањето на Македонската радиотелевизија, во услови при тоа наменување на 6 извршни директори, и тоа директно на иницијатива на Управниот одбор, заради нивното неодговорно и непрофесионално обавување на сопствената функција. Само за подсетување на нашата јавност, на еден од овие сменети извршни директори, владата со така наречената санациона програма му определи плата од 10.000 евра, која што благодарение на Управниот одбор на Македонската радиотелевизија денеска таквиот износ на плата нема никаква правна сила. Дополнително, на истиот господин, значи во истата санациона програма му определи енормно голема финансиска награда за изработка на нова организација и систематизација, која инаку воопшто не е спроведена во Македонската радиотелевизија, ниту е спроведлива. Морам да го изразам при ова своето жалење дека напорите и ангажманот на Управниот одбор и на Советот на Македонската радиотелевизија не беа доволни за да се обезбеди вистински јавен, професионален, а не државен, односно партиски радиодифузен сервис, што најдобро може граѓаните да го видат од извештаите на Европската комисија, каде во секој од извештаите јавниот сервис се критикува за сопственото функционирање, особено за системот на финансирање. Како резултат на сиот мој ангажман во Управниот одбор на Македонската радиотелевизија, бев номиниран и за член на Комитетот за стратегиски прашања при Европската радиодифузна унија, односно популарно скратено истакнато ЕБУ. Трето, сакам малку да проговорам и за мојот ангажман во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во целиот изминат период сум и ќе бидам дел од економскиот експертски тим на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за кој сум сигурен дека ќе обезбеди вистински остварливи, а не декларативни економски политики, со што ќе се осигура достоинствената економска иднина на сите граѓани на Република Македонија. За ова сум горд и воопшто никој пат не сум го криел сопствениот ангажман како економски експерт. Јасно е дека постојаното покренување на ова прашање представува обид за моја лична пресметка, за жал само со еден член од антикорупцијската комисија на Република Македонија, како што исто така е повеќе од очигледно дека моето членување во Управниот одбор на Македонската радиотелевизија најмногу и причи на владеачката партија во Република Македонија, која сака по секоја цена единствено да спроведува сопствена партиска политичка агенда во јавниот радиодифузен сервис на Македонија. И конечно,
И покрај се што претходно наведов, заради заштита на угледот и кредибилитетот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како и на мојот личен кредибилитет и кредибилитетот на моето семејство, денеска сакам да информирам јавноста на Република Македонија дека ќе поднесам оставка на функцијата член на управниот одбор во Македонската радиотелевизија. Со тоа сакам да ставам крај на сите шпекулации кои досега беа пласирани во јавноста во врска со мене и моите професионални ангажмани во Македонската радиотелевизија. Дополнително, со ова искрено верувам дека ќе придонесам во зајакнување на легитимитетот и враќањето на вистинската улога која антикорупцијската комисија треба да има во македонското општество.